Македонците се повеќе ги користат платежните картички при секојдневното плаќање. Најголем дел од нив ги употребуваат за вадење пари од банкомати, односно повеќе плаќаат со готовина. Во Европската Унија пак, граѓаните главно ги користат картичките за плаќање во трговијата, но злоупотребата на платежните картички може да ви се случи и кога вадите пари од банкомат и кога плаќате преку интернет. Од Министерството за внатрешни работи велат дека се зголемуваат кривичните дела, изработки и употреба на лажни картички, а со тоа и бројот на злоупотребени граѓани. Земањето податоци од вашата сметка со така наречен скример уреди и крадењето податоци при купување од интернет страници се најчестите начини на злоупотреба на платежните картички. Во текот на 2016 година се регистрирани 13 кривични дела, изработка и употреба на лажна платежна картичка. Од МВР објаснува дека злоупотребите се прават на различни начини, а најчесто преку скример уреди, кои крадците ги поставуваат на банкоматите. Овие уреди се состојат од два дела – камера и читач на податоци од магнетната лента на самата картичка. Камерата ја поставуваат на различна страна, зависно од банкоматот, за да се сними пин-кодот. Друг начин на крадење податоци од платежни картички е прикупување од интернет, доколку се прави трансакција преку лажна интернет страница, која е идентична со оригиналната. Граѓаните не ја забележуваат разликата и ги внесуваат податоците, со што истите одат во раците на криминалците, велат од МВР. Скример уредите ги има и во Македонија. Лани откриена криминална група од 6 члена, која во 13 наврати поставила вакви уреди на банкоматите во Битола, Куманово, Охрид, Штип, Скопје, Прилеп и во Тетово. Ти успеале од 209 картички да извршат 201 нелегална трансакција и украле повеќе од милион денари. Бројот на трансакции со домашни платежни картички остварени во трговија во Македонија изнесува 18 трансакции по глава на жител, што е пониско за 2,5 пати во споредба со земите од Централна, Источна и Југоисточна Европа.